Денес околу 13:30 часот прилепските пожарникари добиле повик дека настанал пожар на отворен простор во близина на селото Чаниште, прилепско село, оддалечено околу 35 километри од Прилеп, со доста лош пат полн со кривини, поради што е потребно околу 1 час да се стигне во селото. Пожарникарите веднаш тргнале кон селото, но во моментот кога навлегле во селото, пожарот почнал да навлегува меѓу првите куќи. Пожарот навлегол во селото од различни правци, што значи дека најверојатно е подметнат, бидејќи линијата на огнот била доста долга. Од оние информации кои што ги имам во овој момент, а се наоѓам непосредно до селото, тоа е чадот зад мене, има зафатено неколку стари и напуштени куќи од огнот и можно е да е зафатена и една куќа во која што живеат возрасни луѓе. Добро е тоа што нема повредени жители, нема повредени пожарникари. По добивањето на информацијата, итно го упатив тимот за брз одговор на Дирекцијата за заштита и спасување, дваесетина доброволци од Доброволното противпожарно друштво Архангел од Битола веќе се наоѓаат во селото и помагат на спречување на ширење на пожарот. Дополнително ќе утврдиме на кој начин ќе го гасиме овој пожар, бидејќи се шири во најмалку три различни правци надвор од селото. Уште еднаш ќе апелирам, бидете внимателни, доволно е само искра да настане катастрофа и молам, пријавете го секое сомнително однесување. Деновиве сме затрупани со намерни палежи.